сум Жарко Димитриовски, втора епизода од подкастот К15 и пријателите. Денеска во својство на К15 Васко Тодоров и Љупчо Бубокаров. Јас сум Љупчо Бубокаров во подкастот на Жарко Димитриевски. Од пријателите ги имаме Тино Скендеровски, стар пријател на К15, баш онака од првите моменти на Дуо Трио, и ќе збориме многу за тоа, пробај да се сетиш на анегдоти, и од новата генерација Марко Маринковиќ, Марча или Слаткаристика, или како и да сакате, исто пријател на К15. Пријател, фан, тоа треба. Не знам, мислам, немам ја зборови да го опишам тој однос и тоа чувство. Таков фан не си на никој друг. Па не сум. Барем во Македонија не. Па не, мислам, генерално код нив нема нигде, така да тоа е цел. А ако сте и вие фанови, имате на supermart.mk ексклузивен К15 мрч, сакате капи. Јас си купив 10, значи ги давам на луѓе што ги ценам и Ама ги купуваш и групните, капа, дуксер и блузон заедно. Па, не, капа, дуксер и мајца. Нормално. Капа, дуксер и мајца. Ја мора да си купам тоа. Така, ако добро поминеш на подкастот, гратис даваме. Од кај да почнеме сега, бидејќи темата е музика. Сега вие двајца сте тука, го немаме Бране. Да испееме нешто. Од Дуо Трио. Да испееме. Не, добро што не е тука Бранко, значи може да пееме сега. Иначе у сенка паѓаме он кој е тука. Ја ти кажа, сега да ти ви кажам нешто. Значи, ние сме тука, тие сме нешто свирачи, што правиме музика. Бане е фронтмен. Главен. Фронтмени не идат со секој, не се дружат со секој. Тама работа. Ние сме тука, тие од позади што сме, од позадина, и поскапо коштаат, така. Да, со ова ќе видиш колку ќе скапо ова. Огин. Огин подкаст. Огин подкаст. Вака го држиме у граници. Тоа, у кое време го работиме? Кога он обично наступа. Да. Која е прва песна на Дуо Трио, дали се сеќавате? Прва песна. Да, да, да. Да, да, да. Да, да, да. Мислам дека да, да, да. Како официјално од Да, да, да на радоста. Да. О, да, да, да. Таа е работеа со Тоше Попсимонов. Да. Е, да, таа е прва, точно. Таа е најпрва. И таа е Па доста... јас сум ви фан, баце, не само ово. Точно. Таа е Извини, доста... јас сега влегов, вака сум многу, Ти си многу млад за да ги памтиш, помлад, да, али имам таков starstruck момент, не знам како. Така, Мислам, да, вака, да, ние демек си, збориме дека, демек си Као да, очаран работава. малце имам трема. Тоа Слушај. така, обично немам трема, мислам, Ти ја текнува гајле на за која е се, таа песна? али сега пазам што зборам. Ти текнува на која е тоа? Таа е она што е преработка на германска и Да, да, како да, се викаш и трио, трио. Да, Трио да. се вика бендот. Трио се вика бендот, а Да, да, песната да, беше. Да, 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 се вика песната. Да, да, да. Ich lieb dich, Е, тоа сакам, така. У заграда е тоа. Лих, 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 Или лих, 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 мих, нешто, да. Ein, zwei, И на крај, drei. Таа трио, таа беше многу голем хит. Мега. Едноставно, мега хит беше таа. Таа беше многу контроверзна своевремено. Сега да свртиме према таа, имаше Не, беше контроверзна, а сега е многу ин. Во која смисла? У секоја смисла, види какво време дојде сега, мора да кажеш Види ти да за те полови подсетам. правиме муавет Ајде. за Да, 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 у врат ти дишам ја. Да. Ево. Да, Тоа, да, да. тогаш На не ништо. колена. Е, Да. сега ти На кажи у колена. која смисла. Сега ти кажи у која За смисла. тоа е Баце, многу Трамп дојде, немој да зафркаваш. Да, нели? Баце, Трамп што дојде. Сега е демоде среќа. песнава. Среќа, затоа не ја пуштаме више. Се враќаме на кај конзерва, конзервирани производи. Таа Со мода. одеше на радио, негде Нома радио веројатно е пуштена прв пат. На Кај е Нома, да. пуштена? На Нома, на Нома. На Нома радио е пуштена прва. Хит на неделата, ама ѕвонеле телефони, како не ви е срам, едно друго. Да, да, имаше реакции, да. И луѓе директно што ни викаа, вие сте, Нема смисла. вие сте воспитани деца, Не, ваму, окей. таму, ти рековме. Ти на шо помисли за песната, пример, ја слушаш? У тоа време Македонија, па, има и други као полуконтроверзни, ама неколку ова. Добро, ја не сум толку нормален како што изгледам. Да. Зашто такви чудни? Знаеш, и ја не сум толку глуп колку што изгледам исто. Така да, тука сме негде. Ја исто не сум толку убав колку што изгледам. Добре, тама На мене ми беше окей таа песна, мислам. Окей, се преработка. Преработка, Да, преработка. да. Мене премиерно Тоше ми ја пушти, многу се дружевме тогаш. Еј, да видиш што сум снимил. Нема да ти веруј. Тогаш К15 си постоеше како ТВ проект. Да. Не, не, како не? Не беше. Не. Не, К15 не беше ни у зачеток. Ете, гледаш? Абе, овој пак дојде, бе. Е, па сега, тој е, Абе, тој е гласот на разумот. Дај, снимајте го, бе, овој. Абе, зашто не седне со нас? А не знам зашто седи таму и коментира. Ја не знам, само добацува. Тоа е улогата. Тоа е Не го фаќа камера. Ајде, он е ванземјанин. Музички што беа на Нова радио, значи. Добро. Од Да, да, да на радоста и Дедо Мраз од Коњари се појави на Нова радио. Ето. После ние ја снимивме, после ја и Бубо отидовме, Бојс, Бог да го прости. Драг Карафиловски. Земавме матрицата, тоа е Наташа од Трето 3. Ние си откупивме од него матрицата и ја снимивме за у К15. Иначе и таа беше на Нова радио. Уживајте во одлично телевизиско и филмско доживување со А1 Explore TV. Гледајте ги вашите омилени ТВ канали, филмски наслови, детска содржина, 7 дена нанапред и 7 дена наназад, со можност да паузирате, снимате, премотувате и опција за подсетник за никогаш да не ги пропуштите вашите омилени содржини. А супериорниот оптички интернет на А1 Македонија ви носи стабилна конекција, неверојатни брзини за даунлоуд и аплоуд, истовремено поврзување на повеќе уреди со висок квалитет на услугата. Знаеш ли зошто почнува таа песна така? Никој не го знае. Значи, Дедо Мраз од Коњари, ние земаме дат касета од Бојс. И ја пуштаме кај Тоше, Бане треба да пее. И датот прцка на едно место. Прекинуе. Што да правиме со мастер? Тока оригинално треба да пее Бане, треба да пее Бане, треба, што да правиме, што да правиме? Тоа е овој 48 килохерци. Тоа е 48 или 49. Да. И се пази. И се, знаеш што направивме? Што правиме ние? Како почна Дедо Мраз од Коњари? Наташа од трето. И пауза. А? Абе, како беше? Уствари не. Дедо Мраз од Коњари. Тоа е од проблем направено тоа. Искочи штос. Браво. Браво. Искочи штос. Од пеачиве наши некој познат беше, вика, за Бане, вика, абе, овој фалш пее, викам, што говориш? Викам, не, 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 тоа кај мене се деса. Кај тебе, кај За која песна? Бе, Бане, хау, хау, хау. А, тоа е. И влегува Џафер, треба нешто да снимаме. Тачно, И ме гледа мене, го гледа него таму, фалш пее. Кој беше? Џафер. Џафер, Џафер, бе, Џафер, бе. Мики, поздрав. Викам, Мики, така треба. Како го пушташ вака, човече? Дали си нормален, бе? Бе, Џафер беше, јас сум заборел, да. Баце, крше, бе. Сега ми текна, добро што ми потсети, така беше. Кажи за Тино, имаме приказки кај Тино, имаме многу песни во студио таму, имаме снимано и скечеви имаме снимано таму. Баце, кажи која Тино, која се изнервира, ја правиме Градинарот. Добро. И Тино ја слуша, вика, не, ваква селјачка песна од мое студио, бе, немој. Да, да, викам, стварно, А како ти ја покажа, во каква форма? Кажи. Какво беше демово, шо беше? Многу добра песна, бре. Немој да викаш Не, не, стварно, тоа е многу добра песна. Не е моја, не е моја. Тоа замислија, ти замислија со оркестар, ти замисли што ќе биде тоа. Што да ја замислам, ќе ја чуеме на 16 и 17 мај. Ја пее и сега Калашников е. Народно, како народно, викам, селска песна, па селска, да. Сега ќе видите и прелазот. Да. Ајде, Сите знаат дека ја народњаци не снимам. Ти тогаш уопште не снимаше народњаци, устари. Па да, ретко. Ама не, знаеш каква тажна. Какво демо му пуше? Демото се знае, тн, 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 со уста. Не, не, ама стварно, стварно, влага тројцата, така и викаат, сега треба да снимиме Тино една песна. Јас после првата песна со нив научив да влегувам во филм. Доаѓаат они, се заклучува, нема телефони, нема ништо и таму се шалташ у моментот како у друга димензија. У друга димензија. И у нивните песни успеав да ги ставам сите лудила кои што може ми се јави у некоја ноќна мора. Дај, кои ти се омилени такви некои делчиња што онака со кеф си се сеќаваш сега, макар нека биде тоа прелаше, некој тимпани негде или од кај да знам. Милион, ја, она никни за документарецот, нели, снимавме. Така. Раскажав Шуруп како ја правевме. Тоа е епски, значи, тоа, они дојдоа да снимаат некоја друга песна. И сега си го прават текстот, ова како беше, она како беше. Викам, ја имам многу добра нова банка, имав еден курцел огромен сајзер, семплер, кој што учитуваше банки од CD-ROM. И сега добив една банка, Под банки не се мисли на банки, туку се мисли на датабаза на звуци, да речеме. Sound libraries. И добив една банка од две цедиња и сега преслушаем што има додека они, знаеш, и нешто American Voices, као. Така се вика датабазава? Gospel Voices. И го читувам тоа. Се пуни рамот на семплеров и пробувам. Оу, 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 је, та-да-да, шуруп. Па натаму, па друга дирка, шуруп. И Бубо вика, и две јапчиња. Како? Две јапчиња. Ај пак шуруп, шуруп, две јапчиња. Јапчиња на сабајле. На сабајле. На сабајле. И од тоа една инекција. Така, од тоа испадна цело. И една инекција. Чекај, чекај, не така. Шуруп, две јапчиња на три пати на ден. И полека, Ете го рефренот, имам. И полека, полека, исчезна таа песна што ја работеа, нели? Ја заборавија. Оставија на страна. Ај некој ритамче на брзинка, бас, некој клавир, три акорда, три акорда, нешто рокерско, дај, што рокерско? Едур, дедур, адур. Класика. Да, нели? Ама нешто лесно за свирење. Музика и аранжман, Шуруп има таков аранжман нема. Шуруп е посебна песна. Уште е Шуруп во позадина. Тука ја морав да се произнесам, нели? Абе, не да се произнесе до даска, брат. А текстов се пиша на лице место? Имам една докторка, едно друго. Тука на лице место. Текстот беше пишуван на лице место. И сега имаме дел кај што пее Бане, пее Васе, па Бубо треба да пее. А, Бубо има болна ја легнала. Шуруп, шуруп, зашто се дава шуруп, дека е болна легнала, знаеш. Ја му викам, баце, ама песната е „Јас сум болен“, не она сега, знаеш, за мене пеам, нели, во песната. Јас имам шуруп. Е, па и мене ме боле. И најбезобразниот момент во песнава е мој, на токбек му викам „и горе и доле“. Браво, бе, Тино. И кога пукна, викам, ај пробај повисоко, испеј го, и сега една октава доле, не, викам, не, малце килово ми звучи, добро е доле, добро, застани и се тргна од микрофонот пола метар и кога го пукна тоа горе, а овој му вика, па ти си Тифа, човече. Ја до тогаш не знам дека знам да пеам со бебеки као Тифа. Онолку високо и моќно. Као Славица немам пробано. Да, беше многу забавно. Мислам, секоја... А, Васе, кажи? Види, само да додадам, ти нова што кажа, три пати микрофонот го пробиваше на крајот, 2 метра го пееше. Да, да, да. Значи, не е баш на пола метра дека го вратиле. Па на малце поише, малце поише. На малце поише, да. Легнала, и тоа е наместено висок гејн, дигнат за блиску. Така е. И кога го викна тоа, чекај, стој, ај уште малце, ај поназад, ај уште малце, стижај, стижај. Ова е на микрофонот, ќе падне, тоа беше габарит, глас. Види, тоа успоредба со пејачи, ајде да кажем, професионални, е он пар, па можда и боле од добар дел од нив. Абе, па Бубо е пејач. Така, абе сега, окей. И басист. Ние го знаеме како Бубо. Бубо е пејач, најпејач. Бубо е најпејач, тоа, да, ама не сите го знаат тоа, знаеш, како. Текстописец, композитор, познат од Кавадарци, види фото. Колку што фрлиш, бац. Е, сега ова е туш. Да, бе, крај. И на крај ова. Да. Да, ја. Одлично. Лепо. И сите овие вокали се уствари од таа звучна библиотека. Чи, стварно, ова е сајзер, ова е сајзер. Која пејачка ова? Да, која девојка што го пее ова, човече, кај ја најдовте? А уствари успеав од сите тие семплови као да ги наредам, некој мора да го прештимам за да биде у тоналитет. Ти као посовремен автор на ваков принцип исто ги правиш песни. Не, не, јас сум бил инспириран од вас, сум ве гледал и сум знаел што сакате да кажете. Ти си многу голем мајстор, ти ама времето било такво. Ти имаш твој ракопис. Да, оригинален, ама после ја излагам време на интернет и си правам што сакам, кажувам све што ми дое на ум, не мислам, можам да пцујам. Дури сакав да ве барам, да ви ја барам, Билјана Сајла не имаше, сакав да ја правам, мислам, тоа е една од најдобрите наши песни икад направени. Добра ствар, тоа. Може да се договори. Добра ствар. Тоа е добра ствар. Готово, чуди договор, не ја барај, што сакаш? Не, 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 не. Не, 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 мислам, таа песна е, тоа е песниште, тоа е стварно. Ти сте ми Фала. Фала. Доби повеќе за помалку. Со КБ пакетите на Комерцијална банка доби ги во еден пакет твоите омилени банкарски услуги од Комерцијална банка и уживај во привилегиите на современото банкарство. По поповолни услови од редовните. Изберете еден од трите пакета и уживајте во повеќе производи и услуги, Плаќајќи само една претплата, без разлика дали ви требаат повеќе можности за онлайн плаќање, преферирате бесплатно одржување на сметките или сакате дополнителни поволности, КБ пакетите ги имаат сите решенија за вас. Изберете го пакетот што најмногу ви одговара и уживајте во сите придобивки што ви ги нуди. Не чекајте, погледнете ги КБ пакетите денес и откријте како, плаќајќи помалку, добивате многу повеќе. А како ги запознаваш момциве? Се сеќаваш? Кој ве запознава, како ве запознава? Не знам како. На некој семафор, бе, баце, како да се запознаеме? Се знаеме. Знам дека им реков, шо бе ова глупости се, ја не работам вакви работи. Кој сте вие, бе, овде? Дуо Три. Ја и Тино се знаевме по музичка линија, се знаевме од многу одамна, така. Па ја и со брат му на Бума, со Трајко бев многу близок. Свиревме во неколку бендови пред тоа, свирено заедно кај со Тоше, со Студени нозе свиревме, ја и Трајко бевме пратичниот бенд на Ристо Бомбата. Чекај, Лепи сол ти. Кучешка тенија. Да, да. Ние Ристо Бомбата одличен. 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 Ние бевме друга група, не бевме Кучешка тенија. Кучешка тенија беше Борче и Валентино. Значи. Ние двајца бевме Црвени кораљи. Слушај, ја малку сакам да Изволите. Тебе ти текна ли дека ја играм во еден твој видео спот? Како не ми, као џандар. Како не ми текна. Имате среќа што не ве истепав тамо сите. Па, може би требаше да им залеш. Тамо имаше секакви деца, вакви мали, големи, пијани, мавани, намавани. Tonight. Да, горе снимаме сите, внатре пола, не се знае кој што пие, кој што бута. Ја у реквизите имав и пендрак, ми го украдоа пендракот, иначе ломки ги направев, еве. Без пендрак дојдов. Од кај Ристига Tonight. Tonight, да. Тонига ХТ. Васе да го видиме. Се сеќаваш тоа? Да, бе, брат, јас сум ви вечито благодарен за тоа, брат. И на тебе, и на Бранко, и на Бубо, и на цела екипа, брат. Тоа е 2012, брат. Бре. 12-та, пред 12 години. 13, пардон, да. Уште не ми е јасно дека е 25-та. Еве го, џандар, ова е твојата. Еве го. Да, да, еве го. Сега, усред строфа има, мислам дека се кине песната и влага. Да, Здружение за возачи Елече има, да. Премногу ми значи. Посебна чест и задоволство кај тебе, ти кога се јави. Фала ти, и мене ми е чест, брат, да сум овде и да сум било што, што и да правите и Која ти е феворит песна, Билјана? Освен брат, Град и народ и Билјана Сајла немаше. Ја мислам дека тоа се класики. Може така смешно звучи, ама ја знам дека е, брат, добра песна, брат. Има све. Ти сакаш пак не си. Значи, профи поп песна. Таа е мелодија, таа е убава песна. Одлична, одлична ствар. Да треба. Сега може да се прави, да се пее со Еван. Ја можам да ја испеам со Еван ВК. И да, не, нема да пуштаат на радио, али интернет да е жив и здрав. Ајде, Зоране, пушти Град и народ, ми текна уште нешто. Кажи. Се шуруп, пука, нели, бамбара, бамбара, леле, викам, какво соло ќе ставам тука. И ми вика, молим те, имам нов телекастер. Ја ќе отсвирам. Како ти ќе отсвириш соло? Абе, ја ќе го спремам дома, вика, и молим те. Викам, а почало? Немам. Ај утре ќе дојдам со гитарата, важи. И доаѓа човеков, брцам директно у миксер, без никаков преамп, без ништо. Клинков е изади еден, го спремил солото, го отсвирил прва. И од прва е влезено, а? Толку е. Сите гитари. Толку е, да. Ваце е многу темелен да ти искечи кога снимано од прва соло и каже ова. И не. Да, од прва е снимено тоа. Од прва е снимено тоа. Ама и така, тоа соло у шуруп си е баш тамам. Да. Да. Тамам. Ајде, чајче. А ја се сеќавам уште нешто сакав да додам преска за Град и народ. Требаше, немавме да му викам, Тино направи тажна и разочарана фаца у исто време, кога му рековме, вика, немојте ваква селјачка песна, немојте. Значи, разочаран и тажен. У исто време, заедно, у комбинација. Вика, немојте бе ова. Вика, бе, ќе снимаш, бе, викаме. И се, пази, седи до него замислен. Он џезер. Нема, добро, сега. Музичариште. Ама види, ние те Ти што викаш, сите будалаштини искочија после. Пресуден момент беше тоа што стално влегувавте со тон храна, или пици, или пастрмали, или џигери од кафана од Каше, и сега тоа не може да не тоа расположи. Ами скечеви имаме кај тебе снимено студио ние. Попушти го малце да го чуеме. Види, овде има стварно некои делови што се гениални. Ја тоа му викам на Бубо, пратечките, она бек вокалот на рефрен, на овој бриџов што е, кај што е ната жена немажена. А, тоа се. Е, тоа моја идеја. Тоа е? Да. Па да бе, да бе, нај. Па најселјачкото. Бубе се залепи одма за тоа. Топ. Попушти малце, попушти малце да го чуем, малце. Е. Уште малце? И спотот е така направен. Е, слушај го сега. Чекај, чекај, гледај го сега, пратечкиот. Врв! Пратечи мора прашање. Многу добро, е. Мислеше, што мислеше, Ганце, он не беше, што мислеше? Брат, Горан Бреговиќ, бе, дечко. Значи, не, мислам, прејако е, не знам како да кажам. Смали го се? И ова, исто, ова е друга димензија. Ова па твое дело, па чи. Ова е моје, мораше да има чочек. Па, мораше да има све да има. И значи ова е, ајде да правиме пародија на пародија. Фолк песни. Бе, ние тргнавме да правиме пародија, ова беше, по стоти пат веројатно го кажуваме. Ние имавме у друга епизода, да, ќе се трудам да бидам најкраток. Васе една цуца ја убедува дека ќе ја направи турбо фолк пејачка. Звезда. Да. И вика, и у еден од оваквото, мислам дека сасвем случајно, тогаш не беше готова песната, и пее нешто као рефрен, знаеш, овака ќе биде, и иде еден ден и вика, баце, еве, се у другата епизода треба да ја кажеме песната која е. И иде Васе и вика, го направи, вика, текстот ја за песнава. Што градинарот цвечето го расте, три нервоза, три нервоза, ти иде да ти казна. И тука се утепавме од смеење, мене фикус ми подари, тебе ми те чари. Те излажа дека ти е први. Те излажа дека ти е први. У 10 минути го заврши. Кај има таква мисла? Ба нема таква. Гениално. Те излажа дека ти е први. Ова беше пародија, знаеш, свесно правена пародија. На 5 месеца стана голем хит. После дури имаше некои рецензии кои објавуваа по весници ваму таму, дека фактички се шлепуваме на турбо фолк и да ловиме и таа публика. Ме сфаќаш? Демек, добро, добро, ми се свиѓа. Свесно е правено Да, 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 да. Викам, добро, чим така ми излезе, вика. Значи, толку добар фолк. Толку се ретко кој ја знае. Пародија, најидиотска пародија, најидиотска пародија на тие турбо фолк, селјачкиот талас. Намерно е крстена Отров. Отров се вика. Отров е мој, И таа стана најголем хит и викам, чекај бе, кој кого дупи овде сега? Абе, буквално, ви кажам. Се ја ќе ви изненадам со уште еден отров. Ајде. Може ли? А? Како не може? Со новата. Со која нова? Со новата оваа вештачката интелигенција. Пушти ја таа што. Да, секој ќе ја пуштаме. Сега да ти кажам, ние Тино тогаш го изненади, чек се. Ајде, ајде. Тино го изненадивме, се најде унебрено. Ама и овие дечки тука нас ни изненади, кога ни ја пушти оваквото направена со вештачка интелигенција. Освен пејачката, пејачката е Лара Иванова. Да кажеме вака, првата верзија не беше. Првата е фул вештачка. Првата е фул вештачка. И ја направив и малку искрено да бидам, ја мене ми се бендиса како што. И мене ми е јасно, пошто деновиве нешто многу сериозно се бавам со вештачка интелигенција. Добро, да. Да. И Многу се, многу се бави со вештачка Добро, добро. Многу, многу. Морам да кажам, тоа е за мене такво откритие, бе, не мора ништо да мислиш, што ти интересира, колку троши Фиат 1300 од 83-та година. Сега ќе бараш, Да, бим, бам. Одма, одма, одма. Кога ќе тргнеме од тоа што се може да направи вештачката интелигенција, не треба многу да се одушевуваме. Ја мислам дека треба да бидеме малку загрижени што се може да ни се дешава со тоа. Тино да го чуеме за вештачката. Ај, Победна е природната интелигенција, меѓутоа ние да сме имале таква интелигенција, не би настанале такви ремек дела. Значи, мора да сме глупи малци, за да правиме. Имено. Е, сега. Да, бе, пушти ова, Чекај, чекај, значи сега да чуеме, после чекаме експертско мислење од Тино и од Марче, пошто они се експерти у тоа што го прават. Чајот Релакс на Good Nature претставува мешавина од специјално одбрани билки која е збогатена со витамините B3 и B6, што ја прави одличен додаток во вашиот ритуал за релаксација во секој дел од денот. Витамините B3 и B6 придонесуваат за нормална функција на нервниот систем, а чајот Релакс на Good Nature е секогаш добредојден за вас и вашето тело, може да се конзумира во било кој момент кога ќе ви се потребни спокој и релаксација. Попушти нешто малку. Ја беше. Абе, нема везе. Ево. Модерно време, да. Ова ко да живееме у Париз. Па тоа е тоа. Сега можеш да направиш добар спот, уствари. Е, така. Експертско мислење. Е, сега што вика Васе, Добро, сега. Не, пред некој месец Принц направи ваков спот. Ај, да бе, за да, со Тања? Со женски бе. Да бе, Тања Кочовска. Да, да. Значи, како се викаше? Седна Јованова и уште една. Не, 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 песната. А, седна. Мислам дека Седна баба, да бе, вчера. Светле мислам дека е таму од Саут Парк, мислам дека е Сара Мейс, Ана Петановска, не ми текнува. Сара ли е? Добро, добро, добро. И А меѓутоа ова е, не знам дали знаете, постои платформа која што се вика suno.com. Да, да. Од И на Суно ќе му даеш текст, и он ќе ти даде две верзии. После му викаш, дај уште две, дај уште две, и од една од тие 20 ќе се погоди. Тоа е. Значи, може да се спакуваме полека, полека. Ти мене сега ми отвори нов простор. Јас до сега со вештачка интелигенција само се допишувам. Само за 1000, за Fiat 1300 колку троши. Сега од утре кога ќе почнам, А сега погледнете да се земете. Да ми даеш некој исто. До сега се допишува. Само се допишувале, сега прво да се земат. Сега ќе се видат. Сега да се земат. Сега ќе се земат. Шо викаш за песничево? По добро песниче. Лара е убава, убаво се пее. Овие се за нигде. Ти битно се изнасмеа. Да. Баш така. Ајде да се вратиме на старите добри времиња кога немаше AI и сите тие такви работи. Која ти беше лично од песните што си ги правел? By the way, дај да ставиме некоја рамка. Тие се првите на Дуо Трио, не се најпрвите, тие се Тоше Поп Симонов. Тоше, кај ти имаме многу песни снимено ние. Тоше имавте две, три, четири, колку? Така некако. И после тргаат. Многу песни имаше. Имаше албум, касета излезе. Нај албум, нај. После уште нешто имаше, па. Што ти беше од твој аспект, онака најкомплицирано, да речам, еве, Градинарот го спомнавме, некој што не сме ги спомнале песни. Наврати се. Ја од нив имав одврзани раце. Што ќе направиш тоа? Така, карт бланш. И аранжмани. А ти во што си се вложил најмногу, онака лично да ја мозгаш, да ја мислиш, или све биле така брзо направени како шум? Не, мислам, брзо ќе го склепаш за да они отпеат, за да не им се изгуби енергијата, мислата, ово, она. А отпосле? Кога ќе си отидат, треба да работиш. Од мене тоа, ја, уствари, испадна дека цел живот лажам. Ова моево никогаш не било работа, било стално уживање, знаеш. Па и нашето исто. А уствари е најубавото. Идам еднаш кај нив, уствари им се јавувам, викам, што правите бе? Е, бе, седиме нешто, пишуваме, е, се заебавате вие, што работите. И цел живот вика, Да. А ти цело време викаш, вика, цело време се заебавате бе вие. Да, да. А види. И после кога ќе им се јавам, што правите? Е, се заебаваме. Е, се заебаваме. Кажи што ќе ти текне, знаеш, така анекдотално нешто кафански муавет ала. Знаеш, кога ќе се навратиш на сите овие ствари, пошто одамна е да не сте се нашле на едно место да ги зборите овие работи. Пошто убави се муабети, што ги кажавме и за шуруп и за ова, не знам, дај некој други бурек да го спомне, кај тебе ли е правен? Не, тоа е не, не, бурек е. Кај Тино се правени, кај Тино се правени многу песни сега, ја не знам више. Абе, не му ќе му Кожна бурек е Тино правена 200 на. Тино има направено милион песни. Таа каква соло има. Да, таму свириш ти соло, гитарско. Дисторжен. На да звучи како да, да звучи како гитара. Да. И рифот е многу добар, баш го свири у живо. Еколошката, оваа кај што набрајате имиња, баце Ване, бате Да, и таа е како Бате Мите. Дај бе, дај бе, пуштете. Билјана Сајла немаш. Приспивна, не Билјана Сајла немаше. Билјана Сајла кај Тоше. Оваа се вика приспивна. Ајде да се со сите нишани. Да, Гоце Браќа Делчев, Македонци. Тато Гули. Да, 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 да. Па ова, како се викаше, од јавната? Та текстот едва го напиша. Јавната, да, таа Како се вика? Ова ќе ги набраиме овака. Пауза. Таму се само имиња и презимиња. Е, па иди отпеј уживо и погоди ги сите. Сите, да, па во ред. Инструменталката, не сум, ќе ти ја пратам, имаш Вибер ти, јас сум многу технички заокружен. Јас сум исто. Добро, ќе ти ја пратам на Вибер. Ќе ја пратам, ја Еве ја приспивна, Пере Тошев, Петар Гошев Да. и Јане Милјовски. Еј, појачај малку. Попушти малку. Еве. Ај, не сум го чул одамна. Еве, бе, ја. Па ево го и миксерот мој, звучници. Порано многу марами носеше порано на овие музички Треба имаме спотови. Па направено ние едно се тоа веројатно сум мислел дека така ќе биде поинтересно. Два албума има, едно, да, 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 многу песни имаме направено кај тебе. Ва, многу ми личи, знаеш како го Знаеш колку го мислевме Ти си текстот? моја чоколада. А, држи, да. Многу ми Си личи, моја, моја. ама малце Текнали поспора. колку го мислевме текстот. Како не, сега на Слаткар му кажа, Да, бе, многу беше текстот. Слаткар, кажи. Па за Да, изгледа. на Марче, еве, да. Е, Ево, чека, столе. Гениално е. Абе, оваа јас напишавте пред мене за 10 минути. Што сте мислеле? Толку беше, да, па толку беше. За ова е проблем, само ако треба на живо да пееш, никад Да, два треба пати да ги запамтиш, да. Исто не може да Па, кажеш. види, века кажувај ги имињата, знаеш, попот која пее. На помен. Кажувај ги имињата. Ова е, тоа е. Е, ако шивката? Огнени момчиња. Еј, па тука е соло на клавери, ја. Еве, тука имаш ти. Соло на клавери. Гледај се ова. Джез. Гледај се. Да, и дувачи, па после има еден клавер. Не, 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 тука имаш ти едно соло. После, после. Имаш ти многу сола, милиони имаш. Нема везе. Хан Соло. Соло и после ќе се поправиш. Соло, добар си. Добар си. Вчера го сретнав. Слушај, ја, знаеш како? Ваков Многу пати- текст не може да се напише, бе. Многу пати не може ваков текст да се напише, бе. Добро, добро. И Како се Карпош дрогиравте, четири, еве. бе? Што дувавте, што пиевте? За никаде, Како, нема, Ја да добре. На што сте биле вие? На пастрмајли. На пастрмајли, да. За свежина и енергија во секој момент потребна ви е само една чаша Цевитана. Полна со витамини, полна со вкус, лесна за подготовка, освежувачка и идеална за целото семејство. Кажи го пак за Кој Бубукови вика, она која бевме у кафана. Кажи. Канцеларија, не, седиме у канцеларија тројцата. Е, Бубо, на мене вика, Баце, вика, ти текнува ли кога бевме тамо и тамо, негде у некоја кафана, веројатно? Викам, не ми текнува. А вика, како не ти текнува, заедно бевме. Викам, не ми текнува, бе, сега, не ми текнува. И на Бранко му се врти, Бане, и ти беше, бе, вика. Тројцата бевме. Тројца бевме, вика, и ти беше тамо и тамо, вамо и онамо, таа кафана, некој, не, па зашо, да не сме биле на Тито Библиотека. врв. Да, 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 и Бане вика, и на мене не ми текнува. И Бубо седи едно време збунет, вика, па ја, кој знае кај сум бил и со кого. Ема, а сите изветреани. Ема, може стварно сме биле. Пола сат. Како ја почнав Не, бе, да ја, бе, после, абе, заедно бевме, вика, бе, викам, не ми текнува, бе. Како не ти текнува, бе, заедно бевме, ми испокара, тука, ми, вика. По скеч направивме. Абе, не, бе. Инспирирани од оваа случка. А сите изветреани може сме биле милион пати на милион места, са, како Пушти ја, пушти ја Маде Ин. Пушти ја. Зошто баш кондом? Зошто? Кондом. А, е, хитчина, да. Хитчин. Да, да. Бенгер. Многу добро. Бенгер. Ај, И идеме сега. А, као има се дера. Има потреба. Хо. Не се. Одлично. Абе, кај избега оваа перика? Кај ја снема? Некде кога ги враќа реквизитите, ја нашле у Ја нашле? Ја нашле, да. Ја најдоа? Ја нашле, да. Тина Тарнер. Некој што ја нашле таа, Тина Тарнер. Тина Тарнер. Нашле и фотографии, Се договори. Ја што мислам да ги земам да ги дигитализирам. Па луче сме. Браво. Одлична. Ајде, Тино, нека ти текне која сакаш да ја пуштиме. А, па не знам, не. Пушти ја, бе, Кожна пура, пушти ја. Пушти ја Кожна пура. Стисни Escape, ќе видиме што има. Знаеш која? Чека малку, чека малку. Ај, пушти ја еколошката да ја чуеме. Ајде. Може ли? Еко песна, да. Еко песна има. Еко песна. Пушти ја, тоа е добра ствар. Добра. Сите аранжмани, види, сите песни што ги имаме правено ние кај Тино, сите аранжмани до тон се негови. Наши се само идеи и музика и он кажува и акорди и све. Значи, Да. Добро бе сега. 99%. Тино, дај, Тоа ми беше работа. Слушај. 99% си ти у песните тамо. Дај стварно, а, ти го заборавив. Пази се ова. Ајде малце погласно те молам, малку се. Дај, дај, тон бе малку. Ова е песниште, бе. Да, бе, па супер и со овој обер. Абе, песниште е ова, сега. Е, тоа е хал, хал. Ова е Тино. Све е ова Тино, до тон. Види спот како се снима у ѓубре, на депонија, ева. Па кај се снима, ева? Кај се снима, ева? Добро, Тоа, точно. Ова беше дел од целово тоа како проект што беше, Да. знаеш, позади е не него постерон за екомобил. Да, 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 екомобил, да, Не, да. не, екомобилот е друго. Добро, луѓе, ова е 96-та, 7-та. Беше. Ова е прошли век, бе. 96-та, 7-та, значи скоро 30 години, да. Ти види кој месец е. Еве, еве, Тино. Ова е све прошли век. Ова е солото на Тино, сакам да го чуем. Какво соло беше? Има соло овде? Ти имаш соло, ти овде, топ ми е. Ти викам ја, Кажа, второ, овие ми оставија што сакам да правам, ај ќе си изнасвирам тука и така, глупости. Сега ќе видиш колку е, мене ми е тоа омилено. Пази. Одлично. Толку. Thank you very much. Толку бе, толку, толку. Скроз го заборавам. 5 тона. Културно, бе. Абе, најкултурно. Урбано. Најурбано и Гледаш им најкултурно. спотов урбано. Слушај, одставно се бил ненаметлив. А ти знаеш ли што, јас се сеќавам, Тино го кажа муабетот, вика, направив, отвирав некоја клавијатура тука, старовремска е малку. Викам, бе, тоа ми го кажа, бе, ба, тоа ми го старовремска е ретро фазон малку, викам, малце. јас сум старовремски тип, викам и многу ми се свиѓа, викам ова што го. Ова Јан Хамер бојава. Да, бе, да, бе. Од времето на Били Не, Колбан. не, не, ама не само, не, само и мелодијата све, са, ти збори за бојата старовремска. Да, е малце 80s. Абе, И ова све. Нема старовремско. Значи, тогаш ако било старовремско, Не бе, убаво вика, нема, или е добро или е лошо. Да, бе, Не, вез. нешто тебе. Нема старовремско. Знаеш ли што е? Сега да ви кажем ја малку мала дигресија у контекст. Слободно. За мини сукња има ли мода, бе? За мини сукња треба нога. Така ли е? Така е. Па така е. Нема мода за мини сукња. Лепо ти стои, И носи ја значи, тоа лепо стално. ти стои. Знаеш што е убаво? Тоа што ти стои. Е, така е. Е, Ти, да има Бубо, мини- кога престана Да ми мини кажете- сукњи да носиш? Значи, идете у старски дом, кај ќе се запишете да дојдам ја. Види. Ма, секој ден вака ќе се правиме. Баце, баце, Заедно ќе се учиме. Баце. Ова, знаеш ли кога ќе се Јас деси? знаеш што заклучив? Нема бе Задутре. такви бе. Има само за стари и изнемоштени лица. Јас сакам кога сме неизнемоштени, Да, така е. да се собиреме да си правиме За стари неизнемоштени. Не, не. Стари неизнемоштени. Ние сме изнемоштени, а не сме стари. Сега секој за себе си збори. Еби га, знаеш како? Да. А, вие зборете си за вас. Секој за себе да си каже, бе. Да, гледаш Марко како си чути мудро. Нити е стар, нити е изнемоштен. Ова што викаш, у геријатрија ќе се собереме сите и тоа кај да е. Па да, да, скоро е. Тоа скоро е, така. Бате, у геријатрија може да не соберат, да не Тоа имате време. Васе, вие сте, Тино, брат, ај, видете луѓето овде со сега. млад дух живеат до 100, бре. Ај да поздравиме. Така да имате уште 50, 60. Кожна пура не ја пуштивме. Уште да не речеш, Пушти ја кожна пура, пушти ја кожна пура. Некоја апче. Пушти ја. Ма вие имате измислен начин. Е, тука е. Браво. Се смее, живее вечно. Тука е соло. И да речеме, Васе доаѓа со ова, така? Имам, вика. Твој Не, не, не. Не? Тоше. Мој, мој, мој. Да, он го да. Тоше. Овој мој. У, тој е одлично. Рекординг, да. Тој и на, овој и на Јаблан беше, мислам, прво. Сега ќе ти кажам, на Јаблан, ја Јаблан го земав. Не, у ствари од еден трет го земав, а на Јаблан беше. Па и овде сајзерот е таков ретро. Врум, знаеш, го има оно. Да, бе, да, тоа. Ако во тоа е. Ти викам, јас сфатив дека овие мене ми дозволуваат што сакам да правам. Му се гледа потписот. Викам, они се заебаваат, да, ја ќе се заебавам. Да. Вика, вие се заебавате, бе. Тачно, бе. Ја она беше Тивка? Тачно. Пошто беше Мивка, е. Тоа што беше Тивка, беше Мивка. Хейман. Тоа, да. Доаѓам дома, у 4 сабајле, жена вика, „До сега работеше?“ „Да.“ „Што?“ „Па, викам, аранжман на К15.“ „Кај беше?“ Поштено, ама одлично. Признај. Одлично, кај беше? Лажеш. Сакам да Ај малце за пеење ово на Бране, стварно, знаеш. Ај ти од твој продуцентски аспект. Глед. Јас се осеќав понижен редовно. У почеток. Ево со. Врв. Да. Ево го твоето, од Пази го. него, он е. Пази. Види, на клавиатура волку верно соло. Да, така е. Не е едноставно. Ми се од Да. Знае ли Бобан Василевски прво да свири на гитара? Брат му Кире одсвира многу добро. Кој? Ти со гитара пробаш да го чиниш, а го свира. Да, ама ова е гитарџиско, ова е направено Ова е баш гитарџиско за хват, соло. знаеш, за да не е ништо тешко, само треба да си малце брз. Не, не. Иначе Скалава треба да ја освириш ептен брзо. Баш е гитарџиско, значи, Овие скали што ги свири ти на клавиатура се гитарџиски сола се тоа. Само он ги свири на клавиатура. Тоа ми е болест од, ви Тоа, кажав, тоа. од Јан Хамер, оној чехот. Тој свиреше гитари на Сајзер, фантастично. Он е последен што свиреше по скали, после се појави вештачка интелигенција и почна со лифтови. Да. Скали ме се заборавија. Отидоа Нема скали више. готово. Нема више скали. Нема скали. Демонте. Скали, кој скали, Врати, кој врати скали. YouTube-от да видиме што ја вика од страна. Целофан. А многу љубам да веслам. А многу Еј, љубам. таа со Кај? Влаче мислам дека е правена. Таа Со Влаче со е Влаче правена, е да, со Влаче. Таа исто у скеч настана, без Многу љубам да веслам. Снимавме Да. у Струга, Кај Владко точно снима, знам, у одмаралиштето на Црвен крст. Снимавме таму скоро цела епизода. И го снимаме тоа скечот и таму имаше охриџанец. И охриџанецот многу употребуваше цело време, у скечот употребува фразата „Многу љубам да веслам, Многу љубам да веслам. Да, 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 у кајчето. Да, и еднаш го отпеавме у Знаеш која е снимена кај Тино? Добра ствар, извини, Баци, ќе те прекинам. Ништо, ништо. Со Дуле и Коки, со Дуле и Коки. А, како се викаше, да. Изабела. Изабела. Изабела попуши, Нела, да. Пушти ја тоа. Изабела. За у ноќен бар, ме сфаќаш? Ова е У шаде. 2:30 сабајле. Пред да испаднат оние Ова е Џо Кокер. со брдавиците сите исти. Беше дебела. Абе, побавно, вика, малце брзаш. Добро, снимај. Ти текна гитарата како одсвиравме, ритмот. Пази, ова е ритам Ја што го бев кај тебе. И Софи беше. Знаеш дека овде си у топ форма. Озбилно види се да видиш. Имам ритам. Цела песна одсвирана, одма. Бог го прости. Абе, Мира, што не ме пуштиш на овој што е Дули Куки? Абе, батка, на што ти личам ја? Јуе, Бог да го прости. У вторник и у среда росен сум ко ливада. А синоќа кај мене околу О, Изабела. Да, блага, да. Гледам се сум го заборел. Тоа е пореметено. И кина вела во тугина. И ќе вела во туѓина. Што е карактеристично И ова е песна, бе. за Бане, може да стише. Бане го чита текстот и се спрема да влезе да пее. Е, моево студио, уствари, беше извртено, режијата ми беше голема, а имав една мала кабина за пеење. За пеење, 3 на 3, 3 на 4, така. И сега како се симиња, скалеста беше режијата, како се симиња полека, чита, полека, полека го чита текстот и полека се претвара у пади кабина, става слушалици и така ми збори, разбираш? И за да се спреми, за да може да пее. Се трансформира. Тоа, да. Значи, се трансформира од пет чекори дури да стигне во кабина за пеење. Неверојатно. Сега ми текна, идејата за оваа песна беше од Трифу Костов. Толку. Што не снимите со овакво Дуле и Коки? Дуле и Коки тогаш беа у воде, почнуваа да се појавуваат по вакво, да. Добро, тука земено и Макфест и едно и друго таму. Не, не, ова е рано. Абе, виолина и гитара моја песна. Кој бе Макфест? Па виолина и гитара згази, што ти е. Ама не, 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 добро, добро, не, А они добро, добро. Почнаа после да свират, нели, по свирки, по Ацо им ја направи виолина и гитара у 95-та е, мислам. Така? 95-та е. А меѓутоа, они дојдоа претходно, беа, уствари, школски другари на сестра. И сега, Коки седи, а Дуле многу пљампаш. И сега да ти кажам, ние вака правиме, онака правиме, имаме свирки, имаме ово, она, и го гледам. Стварно многу свиреа, човече. Млади деца. Многу свиреа. Сегде, кај ќе ги Како, викам, имате свирки? Па така, вика, јас свирам гитара, он свири виолина и полно е кај нас, како, а викам, друг нешто бенд, ово, она, не. И викам, вие имате свирка, ти свириш гитара, ти виолина и што? Па ја пеам. И добро, нешто, некоја песничка да ни направиш ваму таму. Па, добро, викам, ама, ајде, викам ја, како, дај да видиме, да видам што свирите, како. Па дојди кај нас на свирка. Идем на свирка, ако ти текнува, корнер. Добро. На корнер, не? Корнер. Кафич? Корнер, да, на чошот. Да. Влегувам ја и од таму, од плафон висат девојчиња, разбираш? Фул. Не, не, Да. Не ти е јасно како може толку народ да има. И овие, он дрнда на гитара, бра, бра, овој виолината, пее тоа, разгласов, пуштан до даска, дисторзон колку сакаш, пеат сите со нив, и ја паднав во несвест, викам, ова. Од енергија. Овие се популарни, човече. Ајде, снимивме некоја песна претходно на некој друг и као да ни правиш песна, важи, ќе ви направам. И сега, како да ја правиме песна? Па викам, вие свирите, ти си виолинист, он свири гитара. Ајде, нека има вашата приказна. Ајде да направиме муабет виолина и гитара, знаеш. Кафана, чаша, маса, чашата на маса, она ме остави, ја останав сам. Песна стара, болка, ваква, таква. Имам голема рана, Да. таму и го запишаа сето тоа. Имам еден другар што ќе направи текст. И сите овие keywords, уствари, ги запишаа, Да, да, да. го однесоа на Александар, кој тогаш, ја имав 29, Александар имаше 19 години, точно 10 години помлад од мене. Па дојдоа со него, па уште малце и сега keywords ги врзуеш со Тоа лалда му и Нацо, човече, 19 години, замисли, имал само. Песна ми затвара рана, кафана, па оваа вечер не, нема мана. Нема мана и тоа го склепавме, бум, бам, и ја ја завршувам песна. Добро, ама и музиката е многу јака. Ја слушам песната, сега они ја отпеа, ја снимија. А у тоа време многу, у тоа време ги работев сите фестивали. Го работев као продуцент Макфест, Скопски, Нотафест, албанскиот пандан. Ангажиран стотка. Македонија, значи, милион. И сега си викам, а со Столе Троицки стоев добро. Од Макфест стоем. Да, викам, абе, ја ќе ти пратам една песна на конкурс. Да, прати, нема проблем, супер. И му ја испраќам, но овие не им кажав ништо на Дуле и Коки. А не знае они дека И седнуваат комисија да прислушаваат као нас на маса, вака, и ми се јавува: „Тино, биле ќе ми направиш.“ Столе, викам, што? Си направил, а? Абе, овие се млади. А непознати они, никој не ги знае. Сакат ги децата, ќе победат. Не, бе, Столе, сега не зафркавај, ама бива ли, чини ли, а тогаш беше Славе Димитров уметнички директор. И као, примана е песната. Добро. И ми се јави Славе за два дена. И тоа какви имиња, бе, Стојан Троицки, Славе Димитров. За два дена и пази сега. Тоа е фестивал. Замерка. Вика, Тино, на македонски не е затвара, ми затвора е. Ајде. Да ја преснимите. Викам, Славе, молим те, ако треба да ја преснимиме, Што збориш? ич нека не иде. Ама не, не, човекот имаше право. Човекот има, тоа беше фестивал на македонски мелодии. Со принципи, тоа е тоа. Да, и сега и рана, Ми затвара рана. И Срби, Хрвати пеа на македонски. Србизам, знаеш. Викам, види, тоа е намерно правено у кафански жаргон. Мене ми текнуваат 300 глупости за да ја извадам ситуацијава и среќа не остави така. Иначе немаше да ја приме. И кој им реков, и за толку. Им се јави, ало, магариња, примени сте на Макфест. Е, каков Макфест, бе, што одма дотрча, што збориш, бе, како, за не можно ова, и така. И Гран При зедоа или како и да се викаше првата награда, тоа, таа. Да. Што е, да. Али така, добри искуства. Види. За после заживи се, ја што ти имам отидено у Змија, дојди да не чуеш ме како звучиме у живот, какви забави правиме. И јас, знаеш како, најнормално, стигам, ај ќе отидам вечерта, одам таму, влагам, влегов у тоа, како ходниче. Унатре, кога видов унатре што вика, висат по слики, сите испозакачи, вака. Не можеш да влезеш, налево круг и се врати. Викам, супер сте се гледа. Види, тоа е специфичен живот. Ти знаеш најдобро, знаеш, може многу да се изгори у тоа. Знаеш, ако фатиш ти ден за ден да го тераш тоа темпо. Марко има километража, он вози, он многу знае, и сенс и публика, и ти имаш возња и тоа. Ја гледам да работам. Години. Возев на старт, можеш и така. 4 години, значи, гурав по пет, лупав у недела, знаеш. Ама бев и порентабилен, бев млад, бев желен, знаеш. Али тоа го сменив после четвртата година, знаеш. Да, прво ти паѓа целата прича, па дури ја вратиш, ти сваќаш дека мора да работиш помалце, знаеш, за поише пари. Немаш ли душа више? Не, авторски артист треба да. Да. Ова е поише изведба, дуле и кој ќе било изведба на нешто. Како си автор, ти мораш да, ти ако немаш нов хит, не можеш да отидеш у тој град. А кај нив, ако ти треба само нова дата слободна и свириш ти пак и пак, пошто можеш да свириш све, знаеш. Кога имаш авторски концепт, мораш да направиш пауза. Свириш само твои ствари, твоите ствари се занимливи, ама не да им ги пееш секоја недела. Ама да не се предозира. Така е. Overdose се вика тоа. Тоа е многу битна прича. Тука нема правила. Има право, Славка, со авторска музика не ни можеш толку често. Не ни, да, не ни види, не можеш да извадиш 100 песни, не можат една со друга ќе се гушат, не можат да си го фатат редот да станат хит, ако брзо искачат. Да, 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 да. Секој ден greatest hits, чека бе полека. Овие Иглси стана бенд со Хотел Калифорнија. 50 години и ред други, да. Една песна. Да бе, ти кога ќе видиш дискографија, 20 албуми, а ти знаеш четири песни. Ние имаме милион, имаме милион хитови, милион хитови, милион, чекај, дај ми секој ден greatest hits. Да, нема секој ден greatest hits. Ај, кога сме кај тоа, за Дуо Триос гарант имало барања за настапи, гарант милион барања да свирите ваму, да свирите таму. Па имало. Како со тоа имало договор, не правиме такви работи, ништо, знаеш, чисто. Ние воопшто немавме концепт за живи. Све кажа сега, одма. Немавме концепт за живи настапи. И од кога ќе ни каже, ни се љутеа у прво време, пријатели, не викаат по клубови ваму таму, ни се љутеа и после видоа 20 години не одиме стварно никаде, им стана јасно на сите. Меѓутоа, тоа што не одевме никаде, ни направи многу убав простор за кога престанавме со К15, значи, рачунам тие 20 години, по три пати, четири пати годишно сигурно не викаа за Австралија, за Америка. И ги одбивавме сите. Нонстоп. И се создаде, знаеш, луѓево те бараат, те бараат. Чежња, што би рекол. А на менаџерите вика, бе, К15, не можете ли да ги донесете? И кога завршивме со ова, направивме специјална програма, 3,5 сата траеше, ако не се лажам. 3,5 сата. Со сценарио, со се. Ние тројца сами. Значи, и Владче беше само со клавијатурата. Не, Владче беше лајтмотив позади. Ние 3 сата сами јадеме трици тамо. Значи, скечеви. И за тоа кога отидовме таму беше лом. Закупија прво сала за Австралија? Во Австралија, закупуваа сала за 300 души. Го зборат? Го зборат. Да, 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 да. Он беше сега во Австралија. Јас сега завратив пред месец и пол. Мислам, го зборат тоа, знам дека они бараат пак, ама не знам, ја не знам кој со кого збори. Сега прво сака народ, брат, мислам, сега прво Македонија ќе види на 16 и 17 у Борис Трајковски. Не може да збориме до утре сабајле. Луѓето одлучуваат дали си добар. Никој никако нема да ти влијае колку што можеш ти сам да се влијаеш на себе. Баце, кога после 30 години ти прават вакви работи, е, чекај да мене што ми се падна, капче ми се падна. Кој сака има на supermart.mk. Thank you very much. Ево, да си купи капче, блузони, вака, supermart.mk. Ова што го збориме вечерва, сега ќе ни дадат по едно USB да си го имаме, кога се собереме тој за занимална, тој дома што го збориме на стари години. За неизнемоштени. Ќе си ја пуштиме, ќе ја гледаме што зборат за нас. Ја малку покасно ќе дојам некоја година, ама да ме чуват. За тебе ли бе? Ама нема да заебавам. Не, Тино. Не. Абе не заебаваш. Чекај да го прашам, да го прашам нешто. За тебе јак треба да земе Да, да ве пофалам уште малце. Тино, од музички, пази, вие сте мега искусни во ова што го правите. К15 во декември продадоа прв Борис Трајковски целосно за 16 мај, во ајде, февруари, да речеме, така му доаѓа отприлика, продадоа втор Борис Трајковски. Значи, некои си, како му доаѓа, 4 месеци пред настан, продадено нешто не постоело. Македонија нема видено. Тоа се два Бориса, значи збориме арени, не е се сала ова, Тоа е добра организација, бе. Јас станев у 6 сати, чекам да се раздели у 15 до 7 и одам по улица и викам: "Ајмо карти, Борис." К15, имаш, брат, легенди, имаш легенди, имаш добра фирма што ги прави. Карти К15, Тие две ствари кога ќе се спојат. Камен за пете. А, Биг жилети, камен за пети. Слушај, ги памтите ли на Камени мост? Па тие. Ти молива, вика: "Ајмо, изволте, ајмо, изволте, наочари за сунце, све се види, сунце се не види. Лепа брена на ваша реверу, изволте, миш бели, среќу дели." Сега уште едно ќе ти кажам. Ајмо капи за близнаци. Ау, да. Прслук за жени. Капи за близнаци. Капи за близнаци. Абе, духово било секогаш овој Абе, народ. Духовито било, бе. Духовито било, нај. Еднаш Да изгасам. снимавме спот, ја ја лупав бубањ у спотот. Ама не знам која песна. Кој? Ми опнавте капа, Бубањ перика, лупал у некој спот. И тоа моето студио, ја ви свирам бубањ у спотот. Не се сеќам која песна. Е, не му текна. Па не знам која песна. Ти Таа не си сум бубањ у спот. Да, бе, да. Ти си познат бубњар, ја го знам, ја, табак, за тоа ми е познат. Значи, за тоа ми е познат. У скеч, не у спот, у дугачките ова пејачкава која правиме звезда. Ти кај што ја правиш? Добре, добре, не, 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 сцената, покушавам да се вратам, не ми текнува на таа, на тој кадар. Ставиле сигурно и нема некоја перика, некоја. Тина Тарнер некоја. Тино Тарнер. Тино Тарнер. Не, нема капа, не, има капа. Мислам, не знам што има, мислам дека и тие некои уши дека ми ставите, не ми треба. Да, бе, да, бе, ми те, оние пластичните големи, така. Тие, да, тие се од Славе Македонски. Славе Долшник. Славе Долшник, да. Кој дел Непознато ми е, ама не можам да се сетам у кој дел е тоа. Не е тоа у у долгометражен спот, сега кога ќе пребаруваме, ќе го пребарам. Не е у музички спот, него у скеч. Немам појма. У скеч е која ја кажуваме бе на А да бе, имаше кај мене на пејачката песна. Ама не на пејачката песна, на пејачката песна ја кажуваме кај До Ре Ми. У кај Даре, До Ре Ми, Ямаха. Ама нема, ова со Тино, таа сцена. Леле, колку имаме муабети за старацки, човече. Види како сме изветреани сите, знаеш колку е. Па ја кој знае кај сум снимал, бе. Тино, Марче, фала многу. Ни направивте голема чест. Марко, брате, многу ти фала. Фала ви. Многу ми е кеф дека сте, мислам, пример за луѓе што буквално уживаат у својата работа, кој што кажа, се заебаваат и прават, создаваат гениални ствари. А и уживаат, уживаат. Ве гледам, мислам, у вас има оган ко да имате 22. Џабе зборите за старечки дом. Ти овде и Тино е овде. Затоа што вие сте играчи. Фала. Сериозни. Фала. Без зборови ме остави. Играчи. Тино. Овде викаме само ниво. Исто ниво сме ние. Фала, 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 јас сум малце. Знаеш кој е нивото? Сите сме глупи. Тоа нивото е, нема друго ниво, бе. Low level. Ниво нема, бе. Глупи, low level, low level. И тука се наоѓаме low level и се држиме, вака. Low со low. Интелигенција нема шанси со Џад low. Така е. Тино, ти Со вакви природни глупаци немаат никад шанси. Ти завршни зборови да кажеш. Тино, благодарам. Кажи нешто, брате. За поканата. Беше задоволство. Немам завршен, немам ја завршен. Зборови преска ги кажа. Ги отсвире. Главната поента што важи за сите нас. За тоа дека сме имале среќа во животот што од тоа што уживаме, тоа што е професија. Така е. Значи, тој тоа што ќе си го пронајде е благослов. Се осеќа, значи, тоа значи колку голема работа е да не се мачиш кога одиш на работа. Благослов е благослов. Или, а со вас се гледаме следен петок со некој друг К15 и некои други пријатели. Да. На гледачите му каже. Ја, шо мене гледаш? Ај ти одјави. Следен петок К15 и пријателите. Тоа беше за овој подкаст со Жаде Димитриевски.